специјална гостинка, значи чисто тука ни е Јана од Јахја Кемал. Добивте златен медал за иновација. Секогаш сакаме млади, успешни луѓе, надежни луѓе да поддржиме во еден на еден. Чисто, што е златниот медал, објасни ни, што се случи, зашто го добивте? Ние учествувавме на надпревар меѓународен во Хрватска, во Загреб. Добре. И нова, кој што беше под мотото «Биди пример». Нашата школа освои два златни и еден сребрен медалј. И добивме награда за најдобар изум во областа козметика. Вау, кој беше изумот? Чекај да чуеме. Вака две жени како нас да чујат за козметика. Да, да чуеме, да. Крема против дерматитис направивме. Вау, а како ја направивте? Како? Ваш изум, буквално, вие смисливте и формулата и се? Да. Секоја чест! Рецепта. Јахја Кемал, браво! Браво, Јана. Браво. Браво. И како што реков,